Не ме фаќа ги, стварно. Затоа свака час па секој кој што. Ќе се вакцинирам. Ја имам повеќе болести, па мора да се заштитиме, сине. Голем интерес за вакцинација против сезонски грип. Досега вакцината ја примиле 400 граѓани во Штип. Уште од рано утрово пред здравствениот дом пристигнуваат возрасни лица решени да се заштитат на време. Најмногу се вакцинираат лицата над 65 годишна возраст, кои велат дека не сакаат да ризикуваат со компликации. Од здравствениот дом уверуваат дека вакцините се безбедни и ги повикуваат граѓаните, особено ризичните категории, да не чекаат последен момент. Јас се вакцинирав сега. Добро ли е да се вакцинираш? Секој годин се ви, па добро ли е, лошо ли е, си не од никаде да. Осеќате ли вака зимно време дека не ве фаќа? Не ме фаќа грип. Па сигурно здраво е, сине. Ќе се вакцинирате? Ќе се вакцинирам. Ја имам повеќе болести, па мора да се заштитиме, сине. Да вакцинираме. Лекарите оттаму и понатаму упатуваат апел граѓаните да се вакцинираат се со цел бидат заштитени од сезонскиот грип. Како што посочи доктор Јасмина Саздовска, пријавувањето ќе трае во текот на целото зимо, а сите граѓани ќе можат да се вакцинираат. Па досега согласно пријавените на вакцинација МК и во мој термин имам имунизирано околу 400 пациенти. Да, претежно припаѓаат во возрасната категорија на 65 години. Кој е вашиот апел, еве, за останатите? Па за останатите пациенти кои што спаѓаат во тие ризични категории, апелирам сите да се пријават на вакцинација МК, се со цел да се заштитат од сезонскиот грип. Па се уште нема определен рок за прекинување на заинтересираноста. Инаку вакцинацијата продолжува и во наредниот период, а од здравствените институции порачуваат: најдобрата заштита од грипот е навремената имунизација.